Утре продолжува иницијативата 12 врвови, која е во организација на планинарскиот клуб Трансверзалец, а има за цел актуелизација на помалку познатите и помалку посетени врвови низ Македонија. Источниот регион по втор пат се наоѓа на агендата на Трансверзалец, откако во март го искачија врвот Лисец на Плачковица. Утре се искачува врвот Кадиица со 1932 метри надморска височина на планината Влаина, која е најсеверна огранка на масивот на Малешевските планини. На самиот срт и претставува гранична линија помеѓу Македонија и Бугарија. Патеката е долга 21 километар и започнува од центарот на Пехчево на 1000 метри надморска височина. После 7 километри пешачење се стигнува до карпеста формација, локалитетот Вртена скала. Висинската разлика на патеката е 932 метри. Патеката минува низ борова и букова шума. Највисоката точка на патеката е токму врвот Кадиица, кој е всушност трет врв по големина во источниот дел на Македонија, после Руен и Царев врв. Планината се протега долж самата граница со Бугарија и нуди прекрасен поглед кон македонските планини и села, како и кон планините Рила и Пирин во Бугарија. Втора највисока точка на патеката е врвот Орловец на планината Буковик со 1723 метри надморска височина. Стартот на акцијата е утре од Пехчево со почеток од 8 часот.